Stadion. Контакт телефон 032 397 707, 397 727. SMS контакт 142 177. Стадион, емисија за твојата вистина. Добро утро, Македонија. Ова е канал 77. Добро дојдовте во денешното издание на емисијата Стадион. Нека ние се среќа празникот, нека ние се среќа независноста. И денеска ќе бидеме посветени току на независноста, на тој 8 септември пред 26. Нашите гости се ептен со одветни, што би се рекло. Јутоа нема да евоцираме само спомени, туку ќе повикам да одговорите на прашањето или да одговарате на прашањето не само што било, како сте го доживеале, колку се секавате на тоа, туку и, како викате латините, ковади, скаде оди Македонија, што се случува и што очекувате да се случува. Дали сте по-оптимисти во поглед на нашата иднина? Дали тој ентузијазам спласна, кој што евидентно беше присутен и јас на некој начин, иако сум бил многу помал сведок на тоа време, дали тој ентузијазам спласна или се уште живе, меѓутоа живе кај оние кои што се сведоци на тоа време, на оние повозрасните, не речем постарите. Младите некако ентузијазмот повеќе ги врти на надвор, не ги држи тука во Македонија. Сега тоа се малку по-деликатни теми и обично кога се зборува на таа тема, веднаш се нафрла некоја политичка боја. Па ќе речете и во Србија, така и во Хрватска, која што е членка на Европската унија, таму се селуваат, не се причините само оние кои што се македонски специјални, туку се по-универзални. Да не зборуваме за тоа, да го оставиме вас да прашувате, гостите да ги кажат своите размислувања на тие теми. Наши гости се Туше Гошев, министер за правда беше во владата не на Клюсев, туку во втората, така како ќе може да, на Бранко Црвенковски. Меѓутоа, активен учесник, сведок во сето тоа што значише подготовка, случувања, пред да се случи референдумот, пред да се случи 8 септември 1991 година. Пратеник во првиот парламент и пратеник во вториот парламент. Да, меѓутоа укучен и во... А во партијата, член на председателството на партијата. Значи тоа беше многу голема функција. Денеска се гледат, одлучуваат кој ќе биде градоначалник, кој така беше порано. Или само еден човек одлучуваше порано. Господинот Милан Талески, кој што беше председател на собранието по старото устройство законско, после тоа се тогаш беа одборници. Немаше градоначалник во денешна смисла на зборот кој што се бира на непоследни избори, туку се избираше од страна на одборниците. Така? Вие бевте председател на собранието на град Скопје. Токму така, значи во тоа време имаше председател на извршниот совет, тоа беше како извршен како влада или премиер на град Скопје. Извршниот совет беше влада, така? Нешто слично, значи спроведување на одлуките што ќе ги донесе собранието на град Скопје, значи припрема за седници и така натаму. Има тука сега една енигма. Да. Се изгубивте вие после тоа. Вашите колеги или направија многу пари, некој по затвор завраши, другите уште се политика, силни и мокни. Вас ве тргнаа, се тргнавте, направивте нешто што не треба, или дека што он зборувате, значи не е така, што после со независноста не бевте подобен да бидете во првите редови на ВМРО-ДПМН и на македонската политика. Сте зборували на оваа тема? Најнапред да ги поздравиме слушателите на канал 77. Краток одговор. Во културните демократски земји има едно правило, само два мандата или еден мандат. Во тоа бурно време, на почетокот на 93-та година, или да ги подсетиме вашите слушатели, што се случуваше во Македонија или до 1992 година, блокадите од сите страни, знаете, да. Блокирано собранието заради бројот на одборници кои сака, кои не сака да продолжи работата на собранието, промената, како и секоја промена, проче мислам дека не е толку битно, јас после тоа си работев во приватниот бизнис, настана. Значи, моето политичко ангажирање
две години како председател на собранието на град Скопје и одборник до 1996 година, кога беа вторите повеќе партиски локални избори, согласно донесениот закон за локална самоуправа, 2 септември 1996, за подсетување, тогаш веќе добивме статус градоначелник и председател на Совет со вторите избори и тогаш продолжи Ристо Пенов и другите колеги кои како иде. Едно кратко подсетување за... Значи, не, вика, нити ме тргнали, нити... Едноставно така требало да мине. Не ви нудија некоја функција, еве? Не. Нема потрага, зашто би сам. Секоја работа... Денеска работите во МЕПСО? Работам во МЕПСО, одговорен за трафостаница, трафостаница Скопје ДП, северен регион. 40% од енергијата во Македонија ми поминува во таа трафостаница со најголемо значење. Дипломиран електричен енергетичар. Покучувате, исклучувате. Па добро, сега, ние пратиме струјата, односно електричната енергија, да помине насекаде како што треба и да ги одржуваме и далеководите трафостаниците заради непречено и континуирано снабдување со електрична енергија. Тоа е мојата сегашна... Од стручен аспект, да. Какви се тие далноводи? Сега какви беа 2000, односно... Почнаме со политика, отидуме во далеководи. Па не, малку да ја спуштиме топката, па после тоа слушателите ќе кренат пак. Значи... МЕПСО... Тоа е крвоток на... Да, точно така. МЕПСО е... Објасниме што е МЕПСО. МЕПСО е... Акционерско друштво... Не од продажба, туку од... Значи, основна преносна на преносна електрична енергија и управување со електроенергетскиот систем. Значи, МЕПСО е трансмисијата меѓу ЕЛЕМ, кој произведува електрична енергија, и меѓу ЕВАНА, која... И од страна се што доаѓа, како авионите што летаат на Македонија, сиот трансфер, значи трансферот на електрична енергија, како на домашниот пазар, така и према Грција, према Албанија и према Србија, си има своја тарифа и се наплаќа. Е, сега МЕПСО има... Патарина се они викаат. Патарина, меѓутоа, процентот што МЕПСО го зема од тоа е помал во соодност со ЕЛЕМ и во Абидеки, едните се Украина дистрибуција, другите се производители, но МЕПСО е многу битен сегмент, кога веќе дојдовме до, многу битен сегмент за работата преносен систем. На преносниот систем. Добро да ви објасниме за слушателите подобро. Точно така, и тоа е запознат. Господине Гошев, пред вас да ве прашам нешто конкретно, имаме слушател, да го слушнеме, премалам слушателките. Добро утро. Повелете. Ало. Ве слушам, повелете. Што е денеска темата на разговор? Темата денеска на разговор е независноста на Македонија. Наши гости, Туше Гошев, Билан Талевски. Аха. Милан Талевски, објаснете кој е, што е? Македонија е веќе независна одамна, само за времето на ВМРО не беше независна, беше под режим голем, не ни даваа да влеземе во Европа, тоа Каслемни го правеше Груевски, у снимките се, што се снимани, што ги имаме слушано како се правил дека е он најмудар, а не е најмудар, тоа сеја ќе докажат вие судевите за него, дека не е најмудар, она акта што повеше, така да не можеме да влеземе во Европската Унија и во НАТО. Од него, само поради него. И сега нека не се прави ново дека е за Македонија. Он е против Македонија за да влезе во Европската Унија и да има демократија. Он сака да не држе у Синџир, заковани, како Албанија едно време што беше за времето на Енвер Хоча. Така да ви прашам нешто, може ли? Може ли да ви прашам нешто? Еве, јас, мој коментар ке си дозволам, ме слушате? Се слушам, да. Им честитам на ВМРО ДПМН за оваа недела како се однесува и што предлага во парламентот. Сега така, малку, ама молчите, стрпете се. За предлогот, сите етнички заедници помали да добијат равноправен третман при употребата на јазикот, како што албанците сега ќе добијат со... законот за јазици. Така. Ја викам браво, Ашколсон. Ама има едно друго нешто. Зошто сега тоа го прават кога отидува во опозиција? Зошто ова не го предлага порано? Да, они кога се во опозиција... И второто прашање, зошто сега СДСМ не го прифаќа тоа, а да е во опозиција ќе го прифати? Вака се, ВМРО стално кога е во опозиција, најдобро зборува за народот. А кога е на власт,
се лошо им праве. Зошто на стечајците додека беа на власт 11 години не му одобрија за подзаводот да взимат по 7 милиони, како сега СДСМ тоа што му го одобруе. Ја со координаторот кавадарци на стечајците 10 години одеме по улицата за да не примнат кај Груевски и да разговараме за стечајците. Зошто вам 10 години немаше ли 5 милиони? Сега може ке ве стават да советник сега таму кавадарци, не? На листата ке ве стават? Не се слушал. Да не ве стават на листата во кавадарци? За советници? Што за советници во кавадарци? Па да бидете функционер. Јас ли да бидам? Да, зошто да не? Нема потреба јас да бидам. Јас сум увек од страната на народот и за народот сакам да биде добро. Не е битно дали за мене ќе биде или не. Тоа сакам да го слушам. А пред да ви се заблагодарам, имате ли прашање за Туше Гошев? Се сеќавате ли на Туше Гошев, на Талевски? Туше Гошев е адвокат повеќе време. Немам. И него ќе го прашам зошто го немам политика. Ова е сега воа влада што го праве. Значи народна е ваа влада, на сеќајте на тие сиромаси што идеа со мене во Скопје. Им одобрите. Тоа си го кажавте. Се сеќавате ли добро на 91-ва? Која генерација сте? Јас сум 65-та. Значи на 8 септември кај бевте? Во Грција или во Македонија? Јас сум од увек во Македонија, имам преко Пелагонија работено по други држави, а кога треба да видам во Македонија, сум во Македонија и за време ратот по 2001-та, све таму кај што треба да видам. На што се сеќавате од 91-та 8 септември? На шампанското, не, на площадот? На ништо не се сеќам. На ништо не се сеќавате? Како така не се? Кој беше премиер тогаш? Премиерот? Да. Ако сте 65-та, треба да се сеќавате. Да не беше Бранко Цовенковски беше? Бранко после тоа, првиот премиер кој беше, Штип Јавенсен. Љупчето ли? Е, Љупчето, ама Љупчето не беше. Љупчето подпредседател беше на државата. А, подпредседател беше, па он беше повеќе за со доста димова, кај што зборуја за со Бугарија да видиме. А, Македонија голема да биде, да. Кјусев беше, Кјусев беше. Благодарам за јавањето, поздрав. Еве, направив мене влез. Господине Гошев, исто прашање за вас. Некако како случајно се договорав, меѓутоа како намерно да ве бирав. Талевски одма од политиката надвор, си каже зошто како, кај вас исто ве нема долго време, иако бевте многу активен, битна, значена полога во Социјалдемократскиот сојуз и во тогашната власт. Што се случи? Се скарате со Срвенковски, се скарате со некој друг во СДСМ, или рековте, доста вие, се посветувам на професијата? Не, јас ги поздравувам прво сите ваши слушатели и му честитам празникот, а на прашањето веднаш директно ќе ви одговорам. Кога сватив дека повеќе не ми е местото со таа гарнитура на СДС, самиот се тргнав од таа политика и не сакав да бидам на листата на пратеници на пропорционалната листа и тоа беа причините што се тргнав директно од партијата. А тоа не резултираше само од тој момент за сакање и несакање, туку тоа беше еден непринципијелен период во СДС, кај што на непринципијелен начин се тргнуваа луѓето на кои му сметаа на тоа раководство кој мислеше дека треба да владее 50 години и дека способните луѓе кои практично ја тераа, го носеа целиот терет на државата во носењето на законите, креирањето на политиката, реализирањето на проектите кои ги носевме, и сватив дека повеќе не ми е местото таму меѓу тие луѓе и самиот се повлеков од и од председателството, а и од пратеничката листа која беше предлагана од тогаш. После тоа одржувавте комуникација, имаше некои други предлози или пак да бараат совет? Никој политичарите знаат се, они не... Тие секогаш барале совет од мене, никојаш не сме ја прекинали врската, но активно не сум сакал повеќе во ниту еден орган да бидам на партијата или во собранија. Сега ќе зборуваме малку повеќе за тоа, имате искуство, гледав некои емисии, гледам дека имате и што ја кажете, имате конкретни ставови и предлози, ве бараат ли за реформите во суштина кои се необходни, кои се суштествени? Со една комуникација со новиот премиер Заев, бев известен дека евентуално ќе можам да бидам член во Советот на владата, па сега, до сега се уште не сум официјално и добил таква одлука од владата.
Како го доживувате секој 8 септември, кога ќе почнат тие да се најави, ќе се слави, ќе се прави прослава, неработен ден? На што прво ви текнува? Или на нешто предходно што се случувало, што е многу побитно, тоа беше се финале посета? Апсолутно, кој млад човек на 38-37 години, кога за прв пат излегува да бидам пратеник во Струмица, против кандидат ни беше лидерот на ВМРО. Да, тоа да кажем, Јупчи Георгиевски изгуби од Туше Гоше. Изгуби така на изборите. Тогаш имаше мнозински, да им кажем. Тогаш бевме по мнозинскиот систем. Струмица имаше 3 изборни единици, така? Струмица имаше 5 изборни единици, од кои 5 изборни единици доби 5 пратеника, што значи беше... И директно се соочува кандидатите, немаше како сега. Апсолутно, не сега. Јас на првиот малце порано сакам да ве информирам дека процесот почна во јануари 91 година која донесовме декларацијата за суверенитет на земјата. Колку што вие бевте? Да, јас бев и член и на законодавно правната комисија и бев еден од учесниците во правењето на таа декларација. И практично таа го детерминираше на процесот на одвивање на демократските процеси на земјата, а не само тоа, туку и практично го концепираше уставноправниот поредок на земјата, кој требаше да уследи со донесувањето на референдумот, прво за прогласување на независност на земјата, а потоа во дефинирањето на тој нов обштествено-политички поредок. Декларацијата ги содржеше сите меѓународни документи за основните слободи и права на граѓаните и практично тие основни документи за основните слободи и права беа и детерминација во правењето на новиот устав на Република Македонија. Е, сега сакам да ви кажам дека јас се сеќавам како обврска на 8 септември се сеќавам дека сум ја исполнил вековната желба на македонскиот народ. Во тој период, како се однесува тие? Дали беа партиите помудри, попаметни, или имаше пак трвања, кое што, како? Сакам тоа да ви кажам. Барем, кој имаше заеднички интерес некој, дали имаше некој консенсус? Сакам тоа да ви кажам. Партиите нема посебен консензус за градење на новиот уставноправен поредок на земјата. Ние се разликувавме уште од почетокот на носењето на актите, уште од слушањето на химната во собранието на Република Македонија. Некој стана, некој не стана на интонирање на химната. Што значи дека тогаш се уште немавме изграден обш консензус за да градиме ваков уставноправен поредок или заедништво. Но, сепак, тука голема улога изигра луѓето кои бе некако од народот одбрани како представници на народот и да ја остварат таа желба. Раководствата на политичките партии немаат таква моќ да ги контролираат пратениците. А сака да кажеш дека беа многу поголем интегритет со своја мислење став. Апсолутно, пратениците може би до системот мнозински. Не само тоа, се уште немавме тогаш султан преседатели на партиите, кај што сега многу рано беше делес. Сега еве наместо да го форсираат рационално легалниот систем на управување со партиите, а тоа да воспостават вредносен систем во партиите, да се бираат на легален начин и така натаму, туку богами сега веќе партиите со пропорционалните листи го поминаа тој период и мислам дека во Република Македонија, поаѓајќи од одредбите на Уставот, кај шо вика дека пратениците непосредно ги бира народот, можеме слободно да кажеме дека во тој временски период од воведувањето на пропорционалниот модел, партиите слободно ги бираа пратениците. И пратениците беа представници на партиите, а се помалку на народ. Ви кажам искрено, не знам и нашите партиски лидери, било кој да е во таков еден директен натревар, ако излезат на мнозински да е системот во некој избореница, кој знае како ќе помине сега, кој кандидат ќе биде од другата страна, веќе ако правиме паралела со вашиот надпревар со Георгиевски. Апсолутно ви е точна констатацијата. Секој лидер на партијата, доколку дозволи да се направи непосреден избор на пратеници и да го одмери својот рейтинг меѓу народот, бога ми не верувам дека ќе има таа позиција како што има како лидер на партијата. Се согласувате?
Зато што може и отворени листи, сега ќе го измешам. Едно кратко подсетување. Во Хрватска, јас и не е битно на кое место си, битно е колку. Јас и тоа сум го предлагал, уште кога бев министар и кога од еден професор овој. Тоа е комплицирано, тоа нашите не е комплицирано, тоа е уште попрост модел. Тоа е на модел на пропорционален модел на отворени листи, кај што на народот или граѓаните или државјанинот кој има право на глас, не само што гласа за преферирање на партијата на гласачкото лисче, туку и гласа за кандидат, преферира кандидат. Е сега, од збирот на сите гласови на кандидатите кои ги добиле од граѓаните, така се формира и редоследот на партијата на пропорционалната листа. Да. Што значи дека практично народот ќе го каже редоследот кој ќе влезе во парламент. Може 20 да биде, например. Може да после, се случи и тоа. Најмногу гласови да освои. Имаме слушател. Добро утро. Добро утро. Ве слушам, повелете. 032-397-707-397-727. Па честит, нека ни е празникот. Нека ни е со среќа. Е, сега убаво што имаме вакви гости. Гледате, не се плашат да зборуваат и за денеска. Немојте да мислите дека само ќе зборуваме за 91. Поверете. Слободно можете да ги прашате за шампањското, за чашите, за прашањето референдумско, за уставот, како Јупчо стана подпредседател, како не стана премиер, како Клјусев стана, па како го сменија. Сите тие работи многу добро ги знаат. А јас сакам да направам споредба тогаш, тој период и сега. Например, сакам да ги споредиме економските перформанси на македонската економија во смисла вработеност, извоз, трговски дефицит, девизни резерви, банкарски депозити тогаш и сега, например. Или да речиме, ете Туше Гошев беше министер за правда, ако не се лажам, па да ни каже во која општина колку имот вратил со денационализација. Путин или неговата партија беа многу правични. Интересира, пошто ги враќаат украдените пари и од неговата партија, ми интересира колку враќа од ПАП, да речеме, или дали направија ревизија на приватизацијата која ја бараја и ветија, или да речеме што се случи со Тамбурковски кој ровареше во приватизацијата преку стечајни постапки, или да речи Хеди Рамковски преку данашно затајување, вака како министер за правда да ми кажи, или да речи ме се спомна тука за стечајците. Кој ги направи стечајците ме интересира и дали е точно дека Уставниот суд нон-стоп ги обараше тие закони во смисла дека граѓаните не се еднакви. Речеме, имате невработен од стечајна фирма кој зема надомест и имате невработен од нестечајна фирма и не зема надомест. Или да речеме за прославувањето, когаш на независноста и сега. Мене да речам, ова со сегашнава прослава на независноста ми изгледаше како некој мафијашки погреб. Извинете на терминот, ама некако како усилено, без жар, без расположение. А да речиме, барем до пред 2-3-4 години уназад, знаеме како и колку народ беше присутен на площад. Не се сеќавам, лани како помина прославата? А знаете како? Дека ние 2-3 години бевме под една криза, сега да не ги отвараме тие теми или сакате да ги отвараме. Ой, не, окей, како помина, прашувам. Еве, го спомнавте Лјупче Георгиевски, така? Да. Кој, што ви рече? Кој прислушкува овие 20 и кусур години во Македонија? Да не беше случајно партијата на вашиот гостин Туше Гошев? И? ВМРО ДПМНЕ дојде на власт. Зошто никого не уапси од СДСМ? Јас сум за одговорност. Не е битно дали СДСМ. Зошто никој не настрада од ВМРО ДПМНЕ заради тоа што го правеле предходниот период? ВМРО сега е опозиција. Не сега. Сега. Изминатите 10 години. Истото прашање и на СДСМ сум го поставил. Истото. Значи, кога ќе тоа... дојде во опозиција СДСМ, ВМРО тогаш и тогаш правеше така и така. Ете сега... А тогаш беше СДСМ на власт. Ама не може сега... да ги најаме документи. На власт биле, не може документи да ги најаме. Ете сега. Вашата партија на власт. Каде е Тумбурковски, кажете ми? Каде е Хеди Рамковски? Кој ги украде зародените девизи?
дали ги вратисте украдените пари, или бројчани ќе ставаште на триумфалната капија? Каде се вратените пари од ТАП или од фирмите безброј 200.000 стечајци што ни се јавија со отказни решенија? Ајде да зборуваме. Благодарам, уште еден слушател. Добро утро, друга линија. Запишувате вие се тоа. Ало. Ако сте на линија, ме пуштам. Ало, добро не... утро. Добро утро. 100 леси давам сама за право да ти речам, да не ти персирам ради тоа што од саме и од почеток на оваа емисија навистина прекрасна. Јас сум Сонеа и Сотове. Е, сега мене имаше едно известно време на телефон од Неготино да се представам. Мене имаше малко едно известно време, меѓутоа, на некој начин да надоместиме. Не се чувствувам многу богато подкована што се однесува до ова политиката, затоа и малку се на резерва сум малку на страна тргната. Што се однесува до денешниот ден, вчерашниот ден, најнека ни е честито нели осамостојувањето на нашата Република Македонија. Се слушаме? Се слушаме. Благодарам. Да ви кажам, Столе, јас со една поголема доза на скептицизам тогаш го примив сигналот од господинот Киро Григоров дека Македонија ќе биде сама, самостојна и независна. Не ве разбирам, зошто? Не верувавте во можноста, во способноста на Македонија да издржи, да се формира и да живее како држава? Па малку со притаена резерва го примив. Тоа затоа што, почитувајќи ги зборовите на Јосип Броз Титоа, ние израснавме и како младенци бевме во тоа време, дека кога сме заедно, тогаш не може никој да не скрши. Кога ќе се поделиме сам по сам, тогаш доваѓа оноа апото од страна, од внатре, од нашето апо, што е наречено овој шпиуни, кодоши. Ние, вие бевте за останување во Федерација? Па тоа време бев. Може би сега малку помалку, меѓутоа и сега, кога би се сдружиле сите републики, ја не знам ова како ќе делува на останатите дел од слушателите, нека ми простат оние што... За економски јасум, тука нема никаква дилема. Ја мислам дека убаво би било, убав живот би бил. Да не имаме царини, да не имаме... Народов многу се извештачи, народов стана никаков, времињата си остана иси. Уверувавме многу на неколку партии, почнувајќи од СДСМ, завршувајќи до еве сега на ВМРО. Дали тогаш, еве ова прашање, и јас убаво го слушнав на крајот, зошто СДСМ не беа казнети за некои недела што тие ги направија. Па дали Груевски беше многу млад за такви подвизи, за такви потези, не знам. Меѓутоа, драго ми е што сме, еве сега, независни. Македонија, една република, независна Македонија, со свој... Имате ли прашање за Туше Гошев, Билан Талевски? Па, би прашала... Јас, ама ми избега прашањето со предходниот слушател, дали Груевски ќе одговара за штетите исто како и минатата влада, дали тој нешто ќе одговара или ќе остане статус во ситуацијата, не знам. Прашањето ви е дали политичката солидарност и овој пат ќе проработи? Мегу себе партиите не се чепкаат. Верувам дека ќе проработи затоа што многу млако се движат работите, полека народот кај нас во Неготино викаат како на желка да ја така да навистина разочарувачки делува, народот е многу изреволтиран, народот е осиромашен, нема... Благодарам за уважението. Барем да се некој казаш. Да. Поверете, имате за зборување колку сакате. Талевски, Гошев, јас да почнам. Да. Па ајде за првото прашање. Па не знам за да, за првото прашање за денационализацијата.
основниот модел на уставот во правењето на имотноправните односи во новиот поредок, кој го практично воспостави новиот уставноправен поредок, е приватната собственост. И ние, согласно на член 7 од Уставниот закон, имавме задача во рок од 6 месеци да ги донесеме сите тие закони кои практично ќе го операционализираат уставот и ќе може да профункционира тој систем. Јас сум и еден од авторите на законот за денационализација, бидејќи во моето Министерство за правда се работеше цело време тој проект, а пошто навистина бевме спремни со силна екипа за правење на тој закон и го изработивме, и ако се сеќавате вие, дури и јас како министер еднаш го бранев на тој закон на собранието на Република Македонија, но не успеавме да го донесеме во мојот мандатен период, туку го донесовме, ако се сеќавате, некаде 97-98 година, но и тогаш не го применија тој закон за денационализација. Се надополнуваше, се праја измени и надополнување на одредени членови во законот, така да практично законот за денационализација почна да функционира во 2000-та година. Е сега. Времето на ФМРДУ-рикот. Е сега. А зошто тогаш не го усвоја? Сега посекавање не можеме толку, вие сигурно, како седок, како учесник. Многу, не беше само тој закон. Некои членови или некои структури не сакаа да се... Не, тоа не беше. Македонија се уште не беше спремна со имотните книги и со сите документи да го реализира тој проект. Аха. Знаете дека со собствеността е докажана историска категорија, со економски и правна содржина. Вие не можете да правите денационализација без да ги обезбедите јустус, титулус, правните основи на стекнување, за да подоцна може и тој закон да го операционализирате. Но, морам да кажам за тој закон, бидејќи е нашиот труд, а одредени луѓе или професори изменија неколку членови, тоа е членот 53, 57, 47 и така натаму, во тие закони воведува едни такви одредби кои што му дозволуваа и на оние луѓе кои не можат да го докажат правото од собственост да поднесуваат барање. Практично на овој начин го аброгираа законот и до ден денеска не се завршени постапките за денационализација. Што значи дека тука треба во тој закон подхитно нешто да се интервенира, бидејќи во законот се кажува дека во рок од 6 месеци треба да заврши постапката за денационализација, а ние веќе имаме 17 години. Како новина, сведок сум на чести пишувања за коруптивност, за манипулации. Сега сакам уште малку редоследно да кажам. Бракањето на тој... Што се однесува за законот за приватизација. Законот за приватизација не беше закон кој даваше само еден модел на приватизирање. Тој ги даваше сите три модели на приватизирање. И тој закон за приватизација практично го следеше веќе започнатиот процес уште во Социјалистичка Република Македонија. Тоа се мисли на Марковичовиот закон за донесувањето на акциите. И практично стекнатите и права... Интерни акции, како се... Да, интерни акции се вика. Практично, веќе стекнатите права не можеше со ниту еден закон да му се одземе. Бидејќи во членот 7 од Уставниот закон се кажуваше дека веќе со присилни прописи не може да се одзема право на собственост или да се национализира или конфискува или така натаму. Што значи дека тој закон практично овозможи на најлесен начин да се приватизираат фирмите во Република Македонија. Приватизирањето не значи и право на стекнување на собственост. Приватизирањето значи и способност во пазарното стопанство да учествуваат нашите правни субјекти во остварувањето на своите основни цели во стопанството. Кажа многу така, влегу, апа. Сакам да кажам за прислушкувањето, пошто го спомна. Го спомна. Ако се сеќавате во првиот парламент, мојот прв настап во парламентот како пратеник беше практично на мојот поднесен амандман на законот за внатрешни работи баш за прислушкувањето. Тогашниот министер за внатрешни Јордан Мијалков предложи еден член да може власта да прислушкува. А јас тогаш поднесов еден амандман согласно на уставот на Република Македонија, на стариот устав на Република Македонија, дека прислушувањето е невозможно освен со одлука на суд и одлука на надлежен процедурен орган да се запази процедурата. Тоа беше практично мој прв настап во собранието и прва моја одбрана како пратеник за слободите, баш за прислушувањето. И сега до ден денеска во расправањето на прислушувањето стално се дискутира, ниту еден не дошол да ме праша да каже
по кој еволутивен пат во Македонија тоа, тој процес на уредување на односите се одвивал. Е, сега сакам да кажам за одговорноста на политичарите. На политичарите одговорноста е двојна. Одговорноста е од морален аспект на одговорност, а како човек, секој е одговорен во своето делување за кршење на законите во Република Македонија, зошто во членот 9 од Уставот на Република Македонија пишува дека сите сме еднакви во слободите и правата. А во членот 64, став 1 и 2, таму кај што се пишува за одговорноста на пратениците, точно на емисијата на канал 23, мислам, дискутиравме, имунитетот ги штити само по два основи. За гласање во парламентот и за искажено мислење. А сите други дела, направени во кривична постапка, се одговорни и секој треба да одговара за сторено дело. Што се однесува за идемнитетот... Ако му го кренат на рака пратениците... Не, ако кренат. Тоа за кренувањето на рака станува збор само за идемнитетот, односно за притварање или изрекување на решение за притвор. Тука има едно правило, клаузула ребус екстантибус, еден исклучок од тоа правило, кај што кажува дека пратеник не може да биде притворен. Ако парламентот одлучи дека им е потребен. Но може да биде притворен, доколку станува збор за кривично дело за кое може да се изрече казна нема не помалку од 5 години. Што значи дека... Че не се така заштитени? Не се така баш заштитени како што зборуваат луѓето. Е, сега за одговорноста, дали некој ќе одговара, веќе ВМРО морално одговараше, ја изгуби власта, после 11 години, тој повеќе не е позиција во Република Македонија, што значи дека сепак народот во Република Македонија се свести и се освести дека таа власт треба да настане промена на таа власт, а за кривичната одговорност за злоупотреби на службена положба и да не набројувам уште се колку кривични дела може да се направи од таа позиција на службено вршење на функцијата, обвинителството и органите треба до крај стручно и прецизно да ги утврдат сите действија кои значат противправно деяние, содржина на неправото, действието на објектот на неправото, тоа што викате збогатувањето противправното присвојување, на крајот изрекување на одлуки и конфискување на имот, за да знае народот дека никој од него не може да одземе. Се што е одземено треба да му се врати на народот. Господине Талески, па вака, пред да се вратиме... Запоставихме малку да слушате. Не е проблем. Емисијата до 12 трае, секако. Пред да се вратиме на значењето на самиот ден, 8 септември 1991 година, во рамки на поранешните коментари, едно кратко подсетување. Значи, вторите парламентарни избори беа со комбиниран модел, 98 година есента, 70% беше мнозинскиот систем и 30% пропорционален. После настаните 2000-2001 во Македонија, подсетување за Туше Гошев и за останатите слушатели, не сме да се заборави улогата на Стоен Андров и Тито Петковски, кои беа промотори на пропорционалниот систем. Тоа чисто подсетување, кој го знае, памти, ќе се сети на тоа. Во рамките на таа работа им легна, што се вели и на едните и на другите. На СДС им легна во 2002 година тој модел и тие победија после сета рефлексија на настаните. Така, кога дојде ВМРО да помане на власт 2006 година, го наследите тој пропорционален модел. И во коментарите на тоа дали им одговаря или не, како султан партии тоа, не верувам дека некој од партиите, без оглед дали се овие или другите, и во наредниот период некој ќе го промени тоа, затоа што им конвенира. Прашањето беше еден вид допонување, кој беше промоторот, иницијаторот на тој пропорционален систем, каде што си се местат буквално и ден денеска ни еди на локални и на предходните парламенти. Зависи од лидерот. Но не се, тоа е работа за дискусија. Сакам, пошто и на некој начин и темата е поврзана со празникот, нели? На 8 септември 1991 година имаше голем набој кај народот, еден голем ентузијазам. Тогаш Македонија се чувствуваше многу повеќе Македонија. Ова го велам согласно предходниот коментар на еден од слушателите кој рече каква била атмосферата. Лани, преклани и ова година, нема потреба да го коментираме. Дојдовме да продискутираме за значењето и како се одвиваше тој ден. Македонија беше целата во еден, од почетот, самиот ден, сосем накратко, моите пешатоци, бидејќи јас бев
вклучен во организацијата во градот Скопје, да поминат, и Скопје кога добие мнозинството, нели, цело внимание беше таму. Свој придонес даде огромен македонската радиотелевизија во поглед на афирмацијата да се излезе по, ва, за, знаете, цел град беше излепен. Потоа, министерот за информации даде своја улога на ниво да се практицира во цела Европа Мартин Треневски. А ние во градот со Јове Кекеновски и останатите членови зедовме да организираме работата по сите општини со своја посета, со ангажман, нели, да дадеме свој придонес, да го анимираме сето тоа. И сосем накратко, до 15, до 16 сатот, еве и туше ќе се сложи. Ние работата одеше, меѓутоа немаше никаква ситуација што и како е. Кога почнаме да ги сумираме немаше првите... Немаше инциденти, немаше ништо. Ништо, ништо. Беше прекрасен, мирен, сончев ден, исто како вчерашниот. До 15-16 сет, од кога веќе почнаме да ги сумираме и собираме резултатите од петте скопски општини, знаете, тогаш знае и туше, имавме 29 општини во Македонија, петте скопски и плюс градот. Така беше територијалната поделба тогаш. Кога почнаме да ги сумираме резултатите од општините скопски, видовме дека работава иде на убаво. Буквално дека ќе има голем одзив. Сега не би сакал да ја коментирам улогата после резултатите, нели, македонските албанци и така натаму, тоа е веќе, не е момент за оваа дискусија. Сосем да кратко, сакам да ја истакнам значително улогата на културно-просветната заедница, каде што директор беше Мирко Стефановски, кој на еден телефонски повик само кажа: Милан, јас ќе се обидам со она импровизирана во делови бина што се користела и порано во собранието, која за сат време буквално беше наместена, сат са типол, каде што пишуваше први линден, втори линден, трети линден, и каде што вие веќе и гледате одредени слики од мојата фотодокументација што имам, се направи за да сепак се овековечи тој ден, мораше да има некаква бина. Самиот момент, самиот народ беше многу, ебе се гледа и по сликите, мислам, не можеме да го запоставиме. А искрено... Да. Со тој голем жар, голем ентузијазм, процентите како проценти. Над 96% беа за, а излезноста од 1 милион и колко беше туш, околу 1 милион и 300. 1 милион 393. Е, така, од гласачкото тело, од предходните избори, што беше 90, истиот избирачки список беше, имаше над 980, 990, скоро 1 милион излезно. Значи, 78-79% имаше излезност на ниво на Македонија, што е источително голем, поајдеќи од тоа, дека одредени не излегуваат, нели, да гласаат за референдумот. Има интересна негота, пишуваше вест за тоа. Чашите, вие, улога на келнер сте... Па добро, добро сега, улога на келнер, може и така да се каже. Кога то чуваше, кој ќе се каче горе, така, како, сега, или се беше стихи на некако... На сликите овде што се покажа, ни ви ги гледате, се гледа, значи, најголемиот дел од експерската влада, кој како се чувствувал во таа експертска влада, тоа е друга страна. Тие доваѓа од кај Метропол, поранеше Метропол, кај што седи од таа страна бината, од исток, што би се рекол. А јас, сумирајќи ги резултатите, дојдов од западната страна, од кај Калдрмисаното уличе. И првата информација на репортажната кола на македонското радио, околу 23.20, им дадов информација дека во Скопје е таа излезност. Беше чашите, директор, да. За чашите. Чашите, па... Сега може да се предпостави секоја свеченост, секој голем настан се наздравува. Ние спремивме две шишиња по вардерски бисер со лепенка трети линден. И сега кога да ваѓате, сега нема да правиме како во Формула 1, кој ќе го отвориме шампанското, така? Ќе мора нешто тоа да се наздрави, да се поќа. Момчето што беше покрај мене во сета, таа гужва на бината, сега, која логиката? Шоферот во градско собрание, каде што му се тресат рацијата да го држи послужавникот со 8-те чаши, да ги послужи. Луѓето кои се, председател Григоров, Клюсев и сите други што се гледа. И во сета таа ситуација, во сета таа вознемиреност, радост, ентузијазм, немаше што да се прави, веќе Методија Коневски беше момчето што беше председател на Републичка комисија за спроведување на избор. Едно вака возрастно момче, се сеќавате, он беше председател, ги прочита сите градови, колку излезно, како едно друго, и на крај председател ги говори беше да живее самостојна и суверена држава и Македонија и така натаму. И сега во тој момент што да се прави? Оземам послужавникот, земајте луѓе. И сите што седавме чаши, наздравивме, тоа се моменти... Правите после тоа, журка, после одевте, имаше некоја вечера или... Не, секој си отиде... Откако заврши тоа на поштар? Тоа се веќе моменти кои не може да се
толку многу да се сеќаваме кој што како, во секој случај, после 12, кога се прогласи самостојността, имаше културно-забавна програма, имаше народно, траеше тока еден, еден и пол. Неповторлив момент е, а сега колку е Македонија македонска и како се чувствуват граѓаните на Македонија во една дигресија од 26 години, прашање за дискусија, затоа се вашите слушатели може би тука ќе потекнат дискусија. Па е прашуваат, они немаат... Тоа е како една ретроспектива на значењето на тој ден, кој како си гласал, кој како се чувствувал, тоа се го шо останува како такво. Толку можем да кажам како тој дел и како млад човек, еве, пратеник од Гошав има 38 години, јас сам имал 36 години, во тие убави години сме дали свој приданес како они како први пратеници во собранието, со донесувањето на референдумското прашање, нели? И мудроста нивна да се усогласат двете носечки партии и спроведувањето. Значи, да, прашам искрено. Да. Грешка беше прашањето, сега гледам дека велите, затоа што од... Не, зошто? Прашањето... Замора, да, помане. Зошто не беше директно? Сега, рековте збор, употребивте мудрост. Ако беше чисто прашањето, кој знае како ќе се одвива резултатите? Ако беше, дали сте за независна Македонија? А вака некоја тактика за да се спречи таа носталгија, по инерција, да... Сите во Македонија знаевме дека на 25 и 26 јуни и Хрватска и Словенија се осамостоја 91 година. И сите знаевме дека почна да се пласира некоја платформа, да не ја спомнуваме и така натаму, Глигоров, Изербегов, асиметрично. Едно минато време, народот уште беше под импресија дека Југославија, нели Анте Марковиќ. Еве, слушате така, тоа што се јави, уште верувам имаше дека луѓе, не треба да... Имаше луѓе кои сака, само, значи, и ден денеска го имате тоа, и ден денеска имате рецидиви остатоци на луѓе кои копнеат за некоја си идна федерација и така на... Ја копнем за економска федерација, со сите... Се е тоа релативно, во дадениот момент, македонскиот народ ја покажа својата зрелост, љубов, желба да се гласа за своја самостојна држава и тоа реализирано. Во контекст на прашањето не го одзема значењето. Да, во контекст на ова, само едно мало надополнување. Ако е ова значење до сега 26 години, што го правиме, што го славиме, јас не знам како би се одвивале, бидејќи сум надворците настани, нормално и со годините се си доаѓа, светот останува на помладите, што би било, кога би било, со некое си така наречено референдумско изгласување за едно име на Република Македонија понатаму, тогаш кое би било значењето понатаму на денот 8 септември? Дали тој ден ќе го има истото значење? И како ќе изгледат прославите? И што ако Македонија добие некоја додавка или некој им наметне? Тогаш прашањето е, ќе имаме ли ние вакви средби да го да правиме реминисценција, подсетување на значењето на денот 8 септември? Па е веќе прашање за дискусија, да. Сидни федерација. Ако дозволам... Да, слободно зборувате, ние... Сакам неколку збора да кажам. Прашањето кое значеше и референдумско прашање за спроведување на референдумот за гласање за независност на Република Македонија беше донесено во канцеларијата на СДС во собранието на вториот спрат, кај шо пратеничката група беше состаната и сите... Кој е авторот сега? Тие? Никола Поповски, не знам... Не, сите бевме тие неколку луѓе што таму, што знаевме нормативно да ја обликуваме таа желба и волја, и практично неколку 5-6 луѓе, меѓу кои и јас бев во тие луѓе, е прашањето поставено онака со сигурност да може да целиот народ да се произнесе и да не абстинира од никакви избори. И тоа се постигна. Бидејќи вие не можете да го избришете политичкото колективно паметење на народот кој живееше на таа територија која се споредбата со Словенија и Хрватска појна таму имаше судери, имаше кај нив имаше војни судери и кај нив се знаеше точно како ќе произлезе резултатот, а кај нас на најубав, на најмирен начин со референдум, со прослава, со гласање се изгласа независноста на Република Македонија. Прашањето дали ние во иднина ќе може да бидеме членка, тоа ги обединуваше и сите луѓе кои и предходната гледачка кажуваше дека ние не ги заборавивме сите луѓе. Одговорот на граѓанинот во една земја или правото да политички ја обликува или да ја управува земјата, вие не смеете никогаш да му го исклучите тоа право.
Тоа е основното право, демократско право, да секој граѓанин слободно се произнесе за татковината или земјата. Добро утро. Ало, ве слушам, повелете. Ало. Ало. Добар ден, добар ден, повелете. Добар ден и за многу години кај ми е празникот. Доста реални отворени дости донесате. Мада во некој ситуации така мазно врват преку некои историски факти. И тоа добро. Мисля дека народот ќе заборе. И тоа само е новинутен кон првиот слушател, односно јавувач, од Кавадар. А срамото е да човек елементарни работи да не се знат кој бил тоа во тоа време премиер, која била датата, вината кај била, што бил и сите работи што следеа. Добро е, па тој не е лошо, деполитизиран човек. Тоа е најлошо, бе. Шо мора да ги знаеме кои ни се примери? Најлошо е, затоа што таквите како него двука по државата, што не ги обештетила како стечеат, а не кажва кој го направил да би ги стечеат. Оти тоа е најбитната тоа. И сега да се вратиме кон гостите малку. Господине Туше Гошев, вие моравте да ја донесите таа декларација. Немаше друго човек во тој момент. Федерацијата не постоеше во тој момент. И вие после долго туркање на платформата Григоров и Избеговиќ, рековте како сега се сеќам, сега ќе видите како се прави држава. И вие моравте да ја донесете таа декларација. Така беше мислам, не? После тоа, вас во исто време ви се плашеше што дојде Македонија за тој степен да мора да прогласи независност. Зато ја немаше на бината. Тоа не го прозива првиот слушател на Велигари беше на бината или во Грција, затоа што споредбата на тоа што Правев алузија со Андов. Андов подоста имаме едно интервју, ќе се подсетиме што вели тој точно за тие што биле на бината и тие што не биле, и за обвинувањата да ги избегал. Андов вели вака, тие што беа на бината, тие беа против независите на Македонија. Ке го слушате? Така, браво. Така. Или сега ти вели, сега гостинот вели, ти излезе цел народ. Не, господине, не излезе цел народ. Албанците и тогаш не излегоја. Ама го споменавме тоа. Албанците не излегоја го бойкотираја. Слушам слушки тало, Джефери, ние сме били од првиот ден за независна Македонија. Не сте. Те дури не ги наредите работите така како што очекувавте вие, вие нема да видите за ова Македонија, а нема да видите никога за ова Македонија, затоа што е нечист. Добро, прашање конкретно? Прашање конкретно кон Туше Гошев. Зошто уште тогаш во тој период ова држава не ги реши сите отворени проблеми? Со Грција, со Бугарија, зошто мораше да помине еден период од 25 години за стравање на овај народ, по кој што се случи ова срамна мајка на сите проблеми приватизација, што е извор на главниот криминал кај нас. Мислам дека ако се реше уште тогаш сите тие работи, проблеми, Македонија ќе го имаше правиот пат. Сега ке викавте, лошо се решени. И јас сум за тоа, господине Гошев, зошто така не направите сега, ние се мачиме, зошто не ги решите уште тогаш? Те имате ова, се да решите и сега ние, помладите генерации, да си збориме за музика, за ова, за она. Прво, не е вистина дека ние сме морале да ја донесеме декларацијата. Ние сме имале храброст, патриотско чувство и одговорност према народот, затоа сме ја донеле. Затоа што и емотивно, и патриотски сме биле убедени дека тоа е најправиот пат кој може да го избере македонскиот народ за вековната желба да ја формира својата држава. Но, ние не треба да заборавиме историското заедништво на сите етнички заедници кои живеат на таа територија. И во бинумот на тој проблем, ние секогаш треба тоа да го решаваме со сите меѓународни акти кои ќе значат неограничување на слободата на малцинските етнички заедници. Секоја поделба, по било која основа, тоа значи и рушење на уставноправниот поредок. Зошто во членот 9 од Уставот на Република Македонија, колективитетот или мнозинството на гласачот не е основа за стекнување на права. Ние сме сите еднакви по уставот и по законите. Што се однесува за приватизацијата? Приватизацијата е процес кој до ден денеска се одвива.
што значи дека нема праведна и неправедна приватизација. Приватизација постои на стварање на стопански субјекти кои можат да си ги исполнуваат своите обврски, статутарни обврски во правниот промет на стекнувањето на имотот и уновчувањето на својот производ во, на пазарот. Што значи дека и ние да не сме пуштили ниту еден во стечај, ако тој субјект не бил способен да го обезбеди основното екзистирање како субјект, да ги обезбеди плати, придонеси давачки, да го одржува имотот, тој самиот би отишол во стечај. Но, да кажам и дека, согласно на одредбите од Законот за приватизација, не се отиде во стечај, се отиде по стариот закон во стечај, оние субјекти кои не беа ликвидни, беа блокирани долг временски период и практично беа терет на државата. И ако се сеќавате, тогаш со прогласувањето на 25-те загубари, тогаш владата во тоа време зеде обврска на тие стопански субјекти и на тие луѓе да му обезбеди основна материјална екзистенција. Вие добро зборувавте кога кажувате дека зошто во тие 11 години на тие стечајни работници ништо не му направи? Зошто стечаите не ги завршија, нели, во тие 11 години? Се уште траат стечаите. Што се причините, каде е тоа имот? Пак се вратам, зошто немаше ревизија на приватизацијата? Приватизацијата сама по себе ќе направи ревизија. Таа не е процес... Апсолутно. Тоа не е процес кој може административно вие да го решавате. Селекцијата на стопанските субјекти ја прави пазарот и од способността во стопанисување. Пазарот каже кој го бива, кој не го. Така е, господин. Сакате вие додадете нешто? Па, секако дека може да се даде свој придонес во оваа дискусија. Зошто вашата генерација не ги заврши сите работи? Зошто не сте договорили таму? Зошто се ние да страдаме? Луѓето во на време, како еден впечаток што го има, дека излегува под една федерација, каде што платите беа поредовни, поубави фирми и така натаму. Поголем пазар и така натаму, кој ден денеска постои, меѓутоа, секоја работа, како во политиката, така и во економијата, постои така наречен процес на филтрација, на прочистување. Не може секоја фирма која го имала својот пазар и која го губи тој пазар и во рамките на сето на што се случува, туку така лесно да остане на пазарот. Работа за отворени дискусии е колку и како придонеле едните политички елити или, ајде да речеме, 92 до 98 година, кога беше од 4 септември 92 владата на... Тогаш веќе на Бранко Црнковски. Да, се промени, нели, од ЕСКА МПДП во СДСМ. Да. Е, така. Во тоа време луѓето го чекаа својот момент, можеби понатаму, меѓутоа колку и да се промени, што и да се промени, од 99-та година народот секогаш ќе биде незадоволен. Ново широко прашање, кој е виновен, кој не е виновен и така натаму. Секој од својата гледна точка си поаѓа. Така што е растегливо прашањето колку помогнал, не дека сум јас на некој начин и должен да дадам некој коментар, меѓутоа еве како гостен ова студио и јас сум го поминал, затоа што јас работев. Ме прашавте каде сум бил. Кога завршив со мојот ова, јас се регистрирав приватна фирма како секој млад човек и си продолжив, имав на времето дури 17 вработени во и сум работел цели 13 години и сам како приватен стопанственик многу добро знам како сум се пробивал на пазарот, како сум филтрирал, како сум успевал да се наметнам до 2008 плата и така. Точно така. Значи, најдобро го знам тоа, бидејќи сум траел условно кажано само 2 години во политиката, ама секој чудо си трае. Добро утро. Ве слушам, поверете. Ало. Добар ден. Добар ден. Да ве поздравам сите во екипата на канал 77, да ви посакам пријатен ден и да кажам како јас ги видов 26 години, како гледам на иднината во Македонија. Последниве 26 години, со исклучок на експертската влада што беше на покојниот Никола Клюсев, од доаѓањето на Бранко Црвенковски, па се до заминувањето на Никола Груевски како премиер, јас Македонија гледав, луѓето што ја водеа Македонија, беа само за нивнен личен
profit, за богатење, за нивно лично живење, да дојдат од ништо, да се заминат како најголеми богаташи со милионски суми, кои сега треба новиот јавен обвинител тоа да го истражи, да види од кај се тие пари, каде се стационирани. Мислам дека сите премиери што беа до сега крадеа, се богатеа, а го сиромашуваа македонскиот народ. Светла точка гледам само во сегашниот премиер Зоран Заев, кој мислам дека ќе направи некои резултати, бар така мислам, ќе покаже времето дали ќе биде така. Највеќе Никола Груевски ја упропасти 11 години владењето на Никола Груевски, овој непродуктивен проект Скопје 2014, кој ќе биде црна дамка запишано во историјата на независна Македонија, бидејќи да се прават споменици, фонтани, а народ да гладува под камени мост, да немаат да има бездомници, да немаат домови каде да спијат, па сечејци да кукаат за пар човек. Тоа е срамото и тоа е невидено во ние, има во други држави, но зашто да дозволиме и ние Македонија да биде самостојна и такво, на такво ниво, да имаме луѓе кои смртнуваат во зимскиот период, немаат каде да живеат, преживуваат за пар човек или работат на... Добро. Имате ли прашање? Или ден да работат, зашто не дошле им се дувало отказ. Прашање, јас ке поставам. Што се случуваше? Пријатно. Ева ке сега малко да ве спротистам. Правив со Кјусев на интервју година една пред неговата смрт. Се обидам да го најдам и тоа, еве, ако успеам, ќе го публикувам наредниот период, може би до година во ова време. И се пожели дека немало никаква кампања. Како што сега имаме, например, партијите си глават кампања. Не предпоставам, сигурно таа кампања треба да ја водат оние кои што ја воделе државата. 990-та не правите избора. Да. Кој водеше кампања? Па јас одев по селата, по градовите. Другите никаде не одеа. Немаше митинзи такви, немаше. Каква беше, вистина ли е тоа? Се водеше ли кампања, се промовираше или беше се оставено така на стихија? Па едно кратко подсетување, јас, како јас што сум го доживел, тоа ќе го пренесам, без оглед кој како му се допаѓа или не. Значи, 1990 година, во почетоците, нели, формирање МАК, па ВМРО, ДПМНЕ и така натаму, и така натаму. Поранешните комунисти, ајде така да ги наречеме во еден жаргон, се трансферира, имаше реформски сили, либерална партија, имаше социалистичка партија, Тито, ваму, таму, тие, не сојзна Титови леви сили, него, како се викаше, Странка Југословени, Движење Југославија. Јас од... Пошто сум бил кандидат и сум избран со просто мнозинство 36 од 70 одборника од ВМРО ДПМНЕ во собранието на град Скопје, дискусијата дали имало или немало кампања, како може да има кампања кога ние, кога ја правевме тоа, не се ни познававме. Во септември месец сум одел да прашувам пријатели и луѓе да ги пишеме на одборничка листа. Луѓето не знаја, не ба, ама не сум јас за таа работа. Ме разбирате? До 11 октомври 1990 требаше да се поднесат листите за градски одборници и за општинските, пет општини во Скопје. Не можевме да најдеме луѓе. Замислите, во собранието на град Скопје од 70... Не можевте да најдете, оти се плашеа да бидат ВМРО или немаше луѓе што се заинтересирани? Точно така се плашеа да дојдат, еве, да оти тогаш беше појава на ВМРО да помене, меѓутоа имаше само една Нова Македонија и вечер. Како беше презентирано и така натаму, треба, не треба да постои, тоа е веќе работа за широка дискусија. Пазете еден фрапантен податок. Од 70 одборника, колку што броеше собранието на град Скопје на мнозински систем, ние имавме само 66 кандидати на 4 места. Шокантен податок. Па не е била валидна листата тоа? Не. Ако немате на одредено место... А можеше така? Па да, мнозински систем, немаш кандидат на тоа место, никому ништо. Не учествуваш, ви се молам. А за општините, помалку или повеќе, пошто беа со помал број и луѓето повеќе се познава по општините. Е, сега замислите сега во денешно време борба
буквално тепачка да се става. Буде тоа пропорционален. Не може да бидеш советник. Во собрание на градскоп имате коефициент 1 на просек на републичка плата и како се намалува вкупната бројка на жители на гласачко тело на град, така почнува од 29, 27, 23, 27, па до дури до 11 советникот по малите општини. Мислам, гледате, македонски брод, 3000 жители, 10-11 советнички листи, секој дат, до каде ја дојде на работа. Е, сега, за каква кампања може да стане збор, кој да го организира тоа? Па, после 2 август, Любчо Георгиевски ги покажуваше пендрецијето од Прокор Пчински. Кога? Летно време. Па сите, велите, сите македонци се во Грција. Август, септември. Како да се организираме? Со кои пари? И затоа господин Клюсев беше ставен и ја добив улогата, затоа што имаше многу преговори, овај да биде премиер, оној да биде, и на крај, најверојатно, Штипското лоби одлучи и на 20 март се избра првата експертска влада, затоа немало кампања. Тоа се тие вака нафрлени моменти. Да слушаме дали имаме слушател, ако не, Гошев, продолжите. Ало? Доколку го имаме, реко слушате, 032, а излучи. Гошев, поверете вие на ова коментар. Малце сакам да се вратам назад, кога зборувавте за името, не сме ги решили прашањата и така. А слушател рече, да. Да. Тоа апсолутно не е вистина. Ние со донесувањето на Уставот на Република Македонија во членот 1 точно кажуваме кое е името на нашата држава. 17 ноември, Република Македонија е тоа. Што значи дека ние сме го решили прашањето за името. А после проблемите не е ваша работа. Проблемите кои настанаа со Грција за името, да ви кажам, сега морам да ве малце и емотивно ќе зборувам. Се извинувам само слушателот има предност. Држете си го зборот, чувајте си го. Ало, повелете. Ве слушам, повелете. Ако ме слушате, во програма сте, повелете, зборувајте. Добар ден, колега Столе. Добар ден. Епи на телефон, Петар Шисовски, пиви мрата, ба познав тот Чуше Гошев, кој сум го снимал и сме правиле големи муабети, и но Милан Таневски го знам и него, мајстор на светло, Петар Шисовски, мрата во пензија, не знаеш. Не знаат, поздрав до Гошев. Прашање имате ли? Од мрата со брада. Добро, прашање имате ли? Гошев се правиле стално муабети. Така ли е? Така е. Е, така. Дека, долги години поминавме заедно. Е, 9 години. Много време. Баш у студио, у Кадневникот и така натаму. Благодарам за ивање. Имате ли прашање? Па, лака сега. И мене, на кај Весна, Толе, морам да го кажам, може кај Весна нема да фатам. Много ме прашуваат, се јавувале многу кај е Пепи, што викаше револуција. Имаше Столе револуција и Туше и Милан. Револуција да беше, ако не беше револуција, да ќе беше уште Трајко Велјаровски на фотелјата на Тала Цафери. Значи со мирна револуција се дојде на вас СДСМ со господинот Зоран Заев. И ако не беше, а после они направиа контрреволуција, кој треба да одговара за обид за убиство. Сите дојде со новиот обвинител. Обид за убиство. Тоа е моето и прашање. Неам голем поздрав до сите гости, до сите од 77 и така натаму. Од Пепе. Благодарам. Поздрав. Гоше, продолжите. Сакам да кажам за името првите вака расправи. Јас, ко млад министр, за прв пат одидов во Париз, во Палат Луксембург, службено, да разговараме за Република Македонија, за признавањето, за Балинтерови комисии, за закони кои треба да ги донесеме, за да може да створиме споредбено право заедно со Европската Унија и да може полека да стасуваме. Првиот дуел со грчката провиниенција беше таму. Во Париз? Во Париз. И таму почнаа тие со историски факти, што значи Македонија, дека тоа е дел од Грција, Грчка и така натаму. Да. Значи, и тогаш сме биле победници во кажувањето. Затоа што ние знаевме што правиме и што сакаме да направиме. И имаме право да го направиме тоа. Вториот дуел беше во Барселона, во Каталонија. И таму беше многу мачна дискусија, да ви кажам, дури мислев дека физички ќе не нападнат.
во тој момент. Но сепак ние сме биле прави македонци. Се боревме да направиме тоа што треба да го направиме. И го направивме. Името не може никој да го менува. Името е утврдено согласно на Уставот на Република Македонија. Уставот на Република Македонија се носи во простапка и процедура точно предвидена во Уставот. За да може да се смени Уставот, треба двотретинско мнозинство. Не знам каков референдум што да се направи, не може никој да го промени името. Што значи дека само политички небулози сами правиме кога ние зборуваме дека овој ќе го смени името, оној ќе го смени името. Та не биде пак некој европско знаменце. Што се однесува за одговорноста што сите во последно време ја имаме, индициите, бомбите, кои беа практични основа за отпочнување на таа револуција, за промена на власта, мислам дека тие докази и документи се направени од нашите служби. И дека нашите служби, работејќи само со цел и намера да ги контролираат луѓето заради собствени цели и потреби, е створен тој материјал и тие документи практично ќе значат селектирање на луѓето кои треба да учествуваат во политиката. А е своевидна лустрација. Лош поред, тоа е она. И на крај... Прочистување на... Апсолутно. Контрирање, прочистување, не само. Како што го правеше СДС, ги пишуваше луѓето со измислени, не знам какви, за време 93-94 година, а тоа беше само со цел и намера да се отвори место за тие луѓе кои сметаше дека лидерот треба да дојдат во раководството на партија. Што се однесува за, што викате, за, како беше ова, за пропорционалниот модел, пред малку сте го отвори. Бидејќи јас сум автор на тој закон и го бранев на собранието тогаш, ако се кјавате, 94-та година, тогаш целта и намерата за воведувањето на пропорционалниот модел за да дојдат по-квалитетни луѓе во собранието, за да можат да се носат квалитетни закони и собранието да биде квалифицирано, да може да исполни својата улога. Ширен друг момент, странците го објаснува еднаш во ова емисија баш и професор тема, Овен, двата круга правеа проблеми, наследство. Да. Вториот... Не само тоа. Професор Овен, кој беше од ОПСЕ, кој ми беше директен соработник за правење на тој закон, ние разговаравме и он ми вика, не, немој да дозволиш да биде пропорционален модел. Македонија е мала земја, вика. Ке дојдат неизбрани луѓе од народот и вика, таа влада нема да му служи на народот. Како да погоди. Како да погоди. Практично, мнозинскиот, сите професори од факултетите, културни луѓе, кои сметаат дека заслужуваат да влезат во политиката, а немаат шанса на непосредни избори, тоа беше основното мото за воведување. Да, може да се вклуча, да... Само едно мало дополнување. Значи, со овој пропорционален модел и со можноста некој да се стави во така наречена надредена ситуација во првите бројки, ние дојдовме и до една... Мислам, како да кажам, дори смешна ситуација, професија, политичар. Што изнедри тој пропорционален модел? Сите да се лакта, да се буткат, што е можно повеќе. И никој не се секира или не размислува, а нека, што ќе ме мене место понатаму од 9, 10, 11, 12. Малце е парадоксален податок, меѓутоа вистинит. Што е тоа професија политичар? Значи, сигурна плата, обезбедување статус и не само еден или два мандата, еве да појдеме и од ВМРО и од СДС, а не ги знам што е како нели сега се изготвуваат листи. Делува дури невкусно за гласачите. Трет, четврти, па да имаме некои градоначалници од ВМРО и од по пети, четврти, пети, мадам, мислам тоа што правиме со тоа. Ај малку да се нашалиме. Политичар не е тоа професија. Токму тоа. Секој кој учествува во политиката практично добива одредено место во државата. Ако учествувате за пратеник, ќе станете пратеник, тоа ви е у парламентот. Ако сте во владата, ќе станете министар, премиер, ако не знам каде. Што значи дека политичар практично генетски произлегува од зборот полис и тика. Полис значи град, а тика значи вештина за заедничко живење на тие луѓе на тој простор кој го сочува во град. Па баш, нема тоа нашите вештина за заедничко живење. Себиште се малку. Тоа е. Љубиша Сулимановски, Сулимановиќ, 73 години македонска држава, 26 години независност.
Фала им на сите кои дале жртва за нашава слова. Келнер од Охрид дојдоа Нулан и Хайндл, им поделе листови на политичареве што да прават и се замина. 6-8 септември, независна Македонија. Владимир Брлаковски, на прославата на 8 септември, од 7 джуджиња дошле само 3, без многу маркетинг и присила, тоа е интересно. Дрим, се пере на празников. Се пере ли на празников 8 септември? Фади и Вокри, што знам, мене 8 септември единствено ме подсеке на кошаркарската презентација. Таква радост у живот немам осетено. Четвртото место во Литванија беше. Само во Македонија на ден на независноста се слави надвор од земја. Интересно. Сите бегат. Продолжен викенд. Да. Се погоди во петок и Игор Митевски, да. Вада македонско и југословенско знаме на тераса по повод независноста, сепак таков беше и референдумот. Југословенското знаме више не постои. Не е во правниот субјект. Да, не постои. Да бевме Америка, денес ке имавме развеани знамења пред куќа и ке правевме скара у заден двор, ама не сме и немаме независност. Филозофот, додека ние го прославувавме 8 септември, вработените на Дрекслер Мајер работат. Така ли е, господине Илија Димовски? Не знам, тоа е кршење на... или има процедура, треба да го платат. Има закон за таа работа? Би требало да. Макар што се со текстилот, имаше проблем. И 20 работа, ја, нели го нема по горе. Како го пријавил работното време на фабриката и како е процесот на работење, тој добива согласност од Министерството за труд и социјална политика. Да, значи, само процедури, тоа е демократија, нека се почитуваат, ништо. Македонија ќе биде независна кога ќе умре последниот патриот. Е на оваа тема, патриоти и предавници, имаме едно интересно интервју, го правевме пред лани кога беше. Ајде слушателата кој е на линија да го слушнеме, па после тоа ќе го пуштиме. Режија, дали слушателата на линија? Ај, подоста нека се јави. Значи, Стојан Андов. Да го слушнеме Стојан Андов. Кои се неговите размислувања на тема патриоти предавници? Што вели за тие што биле на бината? Што вели за обвинувањата дека си е летнал од Македонија, дека не бил баш патриотски расположен, дека не бил за независна Македонија, туку бил за СФР, повеќе гледал почесто кон Белград, отколку што окото му го фаќало Скопје. Да го слушнеме Стојан Андов, едно интервју, 4,5 минути. Слушате внимателно и коментирайте. Стадион. Радиовизија ви го представува Ноќен експрес на канал 77. Не сме ние исклучени за таа работа. Србите беа Обреновичевци и Карджорджевици колку, негде, 80 години поделени. Во Бугарија исто имаше слични поделби. Проруска фракција и прозападна фракција. И то тешки. Па дури и у Грција имаше поделби. Чудно е тоа за нас што се случува во 21. век. И тоа без некоја основа, без некој темел во реалниот живот. Тоа е една голема манипулација на луѓе кои по секоја цена сакаат да одат на власт, па се користат и со такви инсинуации и такви форсирање на поделби, што фактички после и доаѓа до поделба. Само не така како тие ја кажуваат, туку сосем спротивно од тоа што го тие намеравале да го докажат. Сакале или нечеле, овие што викат дека се патриоти, тие стануваат предавници, со тоа што предизвикуваат поделба, која реално нема основа. Предизвикуваат поделба на предавници и патриоти. Тие се патриоти, а овие другите што не се сони, сите се предавници. Ниту еден факт не наведуваат зошто се тие предавници. Инсинуираат. Сорос дал пари, вака било, па името го продале, знамето го продале, ово, но се се тоа најобични глупости. Ако се земе, да речеме, јас добро знам односите со Грција како оде. Односите со Грција уште од 91 година,
таа жичка на патриотизам кај некој од ВМРО што беше, одеше со својата политика во корист на Грција, која тогаш не сакаше да постои Македонија како држава. Грција сакаше да го одложи што може подолго нашиот прием во Обединетите нации и ВМРО тогаш сакаше да го одложи што подоцна да биде приемот во Обединетите нации, заради тоа што ќе сме биле примени со референцата и така нато. ВМРО денешен цело време окривува некој за референцата, а се служи со неа врз основа на времето спогодба која ја негира стално како предавнички акт, врз основа на времето спогодба подносе тужба до Международниот суд во Хаг. И ако се паметни, треба да извлечат што е најкорисно од таа нивна тужба што произлезе. Од тужбата е најкорисно дека таа меѓународна спогодба е таа времена спогодба е клучен акт што ги уредил односите меѓу Македонија и Грција. И дека без тоа фактички ќе следувале и до денес блокади како што ни наметна она 94-та година Папандреу. Така да ако се гледа од реалните ефекти, сите тие застапници на патриотизмот се фактички предавници, ако не се свесни за тоа. Действуваат против интересите на Македонија и на македонскиот народ. И вие не бевте поштедени од тие патриоти предавници. Референдумот тоа го објаснувавте милион пати. Може би сега пак ќе ви го повторат. Или сега ги мониторираат, па нема да смеат толку да... Па ќе имат. Тоа е многу чудно што го измислија. Зошто ве немаше на бината? Зошто ве немаше на бината? И така. Па види се, јас во Грција отидов не на 8-ми, туку на 9-ти. Не, објаснувано е тоа. Ама не, е сега, на 9-ти. Првата манипулација е дека јас сум избегал од референдумот овде, идиоти, ништо друго. Како така, референдумот, ако тргнеме од постапката за донесување одлука, па до спроведувањето, јас бев консистентно цврст. Референдум мора да има. Кога ја гледам онаа сликата, кој се на бината? Па тие сите беа против референдум. Тоа што шампањот, да, тоа беше некоја славја, некоја свадбарска работа, ама тие беа во постапката за донесување одлука за референдум е против. И Лјупчо Знаевоти беше против, и Клјусе беше против, Клјусе предлагаше да донесеме одлука за раздружување, па да ни мајката растурат овде војската и така натаму, не ќе би останеше ништо од Македонија. Наумов беше таму, исто така, Блажеристовски, тие сите беа против референдум да има во Македонија. А таму се исто пореа. Е, сега ми дори ми е задоволство што не сум бил таму, таа дружина не треба да ја не припаѓам. Ноќен експрес на канал 77. Јас во таа дружина не припаѓам. Господине Талески, кој е вашиот коментар? Истото, сакам да го прашам и Кошев. Ете, цело време се врти таа приказка, односно таа вистина дека СДСМ биле резервирани, повеќе биле за Белград, внимателни, ВМРО да помене, сакале независности, да не биле они, не немало да имаме. Кај референдумот, го слушнат и Андов, рече, тие беа партизански да се направи со декларација, ние бевме со референдум да биде тоа како што личи и како што треба. Ако беше само со декларација во собранието, прогласување како се вика во собранието, ќе имаше војна, така вели Андов. Ај тие, не е тоа некоја далечна историја, имаме сведоци, тие дилеми историски... Добро, јас сум ги пратил како рефлект, како настанели, без обзир што сме биле во едно пониско ниво, што би се рекло собрание на град Скопје, меѓутоа сме биле активни слушатели и дејци во тоа време на некој начин. Кој, како и што, може би во деталите, подобро, колку што во тоа време се сеќам и на телевизија се даваа сите седници. Сликите... Сеќавате, тогаш беше најактуелно пратењето на седниците, имаше на телевизија, тоа беше, па, друго, тоа беше настан, не видам, мислам, да. Што е како.
Во секој случај, мојата, како да кажам сега, дали биле овие преданици, биле против ова, тоа е негово лично гледање на нештата, може би ставил една мала забелешка. Сепак, значењето на денот не може да се поистовети со сватбарска работа. Така, се изрази. Сепак, сватбарска работа е малку по... Имаше значење сепак тоа. А колку и каква дали тие свој придонес? Дали биле вака да се формулира прашањето? Дали биле за или против раздружување веднаш и така натаму? Тоа се детали. Во секој случај, никој не смее да го минимизира значењето на тој ден. А дали господинот Антов бил надвор или бил внатре во Македонија, тој си знае, несомнено дека дал свој огромен придонес во водењето на седниците во собранието и начинот како да се дојде до тоа референдумско прашање и така натаму. Е сега, кој бил, како бил, јас како велам, на еден голем настан од тако вранко, такво значење, енергијата, ентузијазмот, љубовта за нешто сама произлегува од човекот. Ако вие сакате да отидете на одреден настан, ќе отидете без некој да ве покани по некоја си службена должност или дали сте вие присутни на 8 септември во Скопје или не. И не заборавите податокот. Немаше никаква организација, никој ништо, едноставно се тргна да се одржи тој референдум. Тоа се случило. И никој не знаеше дека ќе има бина, дека сето тоа ќе се организира на тој начин. Значи, сето испадна спонтано. А редко се чуе, тој еден пример. Спонтано. Кометал Косови прво, да. Тогаш беше спонтано. И се луѓето немаше протокол. Осем партија, ако нема не протокол, не, столе, нема ништо. Нема протокол, нема ништо. Едноставно, само тоа излегува тоа. Ковидовме дека ќе биде нешто. Ајде на брзина да направиме на... И културно-просветната заедница организира на брзина со сите овие пејачи што беа помалку или повеќе, имаше и пред тоа настане, нели што е, како е, со една импровизирана бина на 3-4 дела составена. Сликите, впрочем, го говорат тоа. И тоа што го гледа цела Македонија на телевизија, тие неколку минути, да речеме. И тоа е тоа. А кој како си милувал, кој како си сакал да дојде, како се чувствувал, негово право. Дали се тие предавници или не, тие си знаат. Со овие прашања, Гоше, вие сте се сакавали многу често. Е, например, имаме слушател, вели, столе, нагласил, така се, многу е, ај, плаше го гостинот од ЦСМ, како тој слави независна Македонија, 90 години, 90-те години. Прв стара негославенската химна, а македонската на страна. Што беше, на Тито сликата беше 1 метар, а на Гоце Делчев мала слика. Сега туше Гоше збори за независна Македонија. Значи, овие дебати се, и ќе остана. Бегу тоа, секој што треба да зборуваме, да ги откриваме сите. Сакам за слушателот да кажам неколку збора. Бидејќи моите потекнуваат од Кукуш се, Кукушани, 12-та година се дојдени во Струмица. А не го знае, в тоа Струмица има егици и бежанци. Бежанците. Шо е разликата и тие се, от тамо и тие се. Едните побегнале. Бежанците се 12-та година. А егејците после Втората светска војна се дојдени на тие простори. Аха, што е? И сакам да му кажам дека мојата баба Вера и мајка му на Гоце Делчев се роднини, и јас паѓам од тој род. И јас сум крстен по внукот на Гоце Делчев, туше Делија Санов, мојот дедо туше, па јас туше. За предавници не можам да зборувам, тоа е чувство кој секој го чувствува субјективно како една објективна стварност, но сакам друго да кажам. Патот кој го нудеше ВМРО во донесувањето на актите за осамостојувањето на Република Македонија беше погрешен. Се согласувате со Андов? Апсолутно, беше погрешен. Прво, не може со декларација да се стекне независност на една земја, не може со уставен закон да се уреди еден нов уставноправен политички поредок во земјата, без да се прашат граѓаните, не може да се донесе устав, кој устав подоцна комисијата на Бадинтер ќе го конвалидира дека Република Македонија сепак ги исполнува условите за да биде признаена. На само Македонија и Словенија, така беше. Апсолутно, апсолутно. Е сега. И тука сте во концептот на правењето на уставноправниот поредок на ВМРО беше носење на национален устав. Националниот устав, ако го донесовме ние тогаш во Република Македонија, ќе го заборавевме историското заедништво на малите етнички заедници кои живеат во Република Македонија и директно Република Македонија ќе воведовме во поделби и во нова граѓанска војна. Од внатрешен план,
А од надворешен план, ако ние не направевме такво референдумско прашање за да се праша јавност, не беше тоа прашање само ние да ги убедиме луѓето во Република Македонија, туку и меѓународната заедница дека нашиот народ кој живее на таа територија е зрел да направи самостојна собствена држава. Тоа се придобивките. И да не заборавиме кога го подпишавме договорот со Аџич да ја напушти армијата на Република Македонија. Ако не беше тоа прашање, не знам како ќе беа последиците и како ќе изгледаше Македонија. Но некој ќе ви каже вака, вие само го одложивте тоа што полошта се случи. 2001. Сега и за тоа сакам да кажам. Ако тогаш се случи, барем ќе знаеме. Не. Тоа е веќе нешто друго. Сакам едно размислување да го искоментираме. Ако што ќе се случише ако ВМРО да помене преформираше влада. ВМРО... Такви пандани, например, имаме ХДЗ, десничарска партија во ВМРО и формираше влада. Владата на Клюса беше ВМРОвска влада. Да, беше без разлика што беше компромис. Сепак декларирана како се криеше. Без разлика што беше Јупче Георгиевски ако беше премиер. Тие сите беа членови на таа партија. Не беа членови не знам на која партија. Ја бе сите членови на ВМРО да помни. Не може Лјупчо да биде. Лјупчо на 1 февруари е избран за подпредседател на председател. Не само тоа. Тоа беше... Зборува мандатот според Устав, он го... Мандатот според Уставот му припагаше на ВМРО да помни. Он тогаш го даде на Клюсев мандатот да се формира таа влада со консенсус, Кобајаги, така беше. Но владата на Клюсев владееше само година и два месеца. До 7 јули, ако се сеќава. Владата на Клюсев, согласно на член 7 од Уставниот закон, не успеа ниту еден системски закон да донесе во Република Македонија. Практично, владата беше неспособна да го операционализира Уставот како што предвидуваше во тие рокови. И владата, за таа влада, практично и ВМРО гласаше да падне, ако се сеќавате. Да, Клюсев после кажуваше во интервјуто, му рекол на Јупче, сега ја стап да земате мек. Не знае Лјупчо шо... 91 глас во собранието беа против. Против. Таа влада. Тоа значи дека... 91. Што се случило? И он бил изненаден. Така е, сега, ако тогаш прифатевме со идеја да направиме национален устав во преамбулата, тоа значи дека доминантниот колективитет ке ги има основните атрибути. Не, зошто Јупчо би прифатил негова влада да падне? За да дојде са... Затоа што тогаш го ризикуваше ВМРО да понатаму политички биде мртов, немаше да успее да направи ништо за Република Македонија, која сите очекуваа од него да го направи, тоа е мое лично чувство и осеке. И второ, тогаш ВМРО-то се уште не беше партија како што сега е дефинирана и направена. Тогаш ВМРО-то беше се македонско движење за ослободување на Македонија или правење на држава. Но колку успеа тоа македонско движење, ве сега може да види. Добро утро, добар ден се. Ало, ве слушам. Се исклучи. Нека се јави уште еднаш и можеме да продолжиме со... Еве го слушател. Добро утро. Добар ден веќе, не е добро утро. А би ве замолил да не ги држите линиите, ако сакате да се јавите да зборувате, бујрум јавете се. Ако не, не им правете проблем на другите кои што сакаат да се јават. Во меѓувреме, неколку пораки, па нека патриотска песна да слушаме. Еве ги пораките. Владините портали пак ни сообщуваат кој каде крадел, па тоа го правеа и како опозиција, а ние очекуваме нашето друго по-конкретно, нешто друго по-конкретни резултати. Вака пак ни се повтори 2002-2006 сјаши Мурто да взјаше Курто и обратно. Столе ги воскреснува гробарите на економијата и уништувачите на средната класа. Што е бре ова? Повторно имаме власка ојдрома. Денес веќе и не се трудат да се заскријат туку онака апла. Јас пофалив ВМРО дека товар му е ставот сите етнички заедници, ако има пари оваа држава, нека видат со јазикот равноправни. Елем и Мепсо не смеат ни да помислат да се продаваат, да не станеме кираджи во својата држава, визај моја да. Бете што го правим. Не само тоа, и сите води и шуми ке ги продадат. Што мислиш, зошто фудбалечето министер за финансии не е ова аранжман со Светска банка? Не знам се. Кој ти вели дека не смеа да ги продадат? Па тие цела држава шиткаат,
Не може, треба кај нас волата, како во Словенија, во Уставот да влезе, да биде заштитена. Словенците уставно го заштитија правото на вода и неможноста водите да бидат утугени на странци. Знам дека бугарите ги продадаа водовоите во Софија, па купница... Не, ако веќе малку од политика, значи, елем, во рамките на своите можности, знаете колку е векот на трајање на Ригбитола, до каде што е, како е Македонија, има во дадена ситуација лимитирани произведувачки капацитети. Ние од прилика од 35 до 40% увезуваме струја. И самото прашање се наметнува. Кој би го купил елем со толку потенцијал, со таа снага што може да произведе, а има 4800 вработени? Колку има? 4800 и кусур. Ајде да не го коментираме. Фирма, па поголема, а, во секој случај, МЕПСО уште е помалку, бидејќи МЕПСО е рбетот. Ако е главата производителот, МЕПСО е рбетот, кичмата на македонската електроенергетика. И последни две нешта што би се продале во Македонија, ако обште ова, да бидат безгрижни, ниједна влада не може и нема можност да најде купец, ако некој мисли дека тоа не е така. Никош те велете два. Не, верувајте ми, многу е лесно да продадете во телекомуникации и во некои институции атрактивни. Овде се бара знаење, умење, не е баш едноставна работа. Со толку вработени не знам. Да. Меѓутоа во Македонија ја секогаш довелам, имаме супремација на правници, на економисти и така натаму, и затоа многу се дискутира за таа тема. Нема каде. Гледате во надвор, кој може да отиде? Може да оди некој технички кадар, некој доктор, ама тоа е широка тема. И можат и другите како келнери. Може, не навлегувам, значи вели... да не бидат безгрижни, никогаш нема да се продадат телеми МЕПСО. Ќе останат вечно на Република Македонија. А министерот што него збираше во тренерки. Неновски, прашајте го за приватизацијата. Одма друга порака, Неновски има правосилна судска пресуда за тоа. Зошто ВМРО-ДПМНЕ не го подржа законот? Делата околу приватизацијата да не застаруваат. Дали некои од ВМРО-овците што се јавуваат се запрашал? А имаше предлог тоа во време... Прво да ви кажам, тоа согласно на член 51 и 52 од Уставот на Македонија ретроактивно донесува и на закони и забрането согласно на Уставот и затоа не може такви... Тој закон не можеше да помине така? Тој немаше уставна подкрепа за да може да помине таков закон. Тој би значил дека има ретроактивно важење на... А, управата нема... А тоа кај нас е забрането, бидејќи во Уставот не може да се донесе закон за да регулира материја кога тога што е не бил на правна сила. Не разбирате. А, значи, чабе, народ, значи, го... А што се однесува за собственостите, што ги спомнавте пред тоа, ке ги продаат шумите, земјата. Па да ви кажам, најголемото предавство беше кога целата земја во Република Македонија се продаваше за евроквадрат. Поголемо предавство никој не направил до сега, ни од приватизација, ни од фирми, ни од ништо. Според принципот Форум Рейситај, целата економија или фирми, или не знам какви вредности на земјата македонска, се практично на нашата земја. Вие ако ја продадете земјата, тогаш вие практично ќе го изгубите економскиот суверенитет во таа земја. Сакам сега да ви кажам, согласно на Уставот и Законот за собственост и други стварни права, водата, земјата, рудните богатства, тоа се практично не се во правен промет и истите не може да се продаваат. Тие може единствено со концесии да се доделуваат на долготраен закуп и така натаму. Значи, никој не може тоа да го... Добро утро, да... добар ден. Ве слушам, повелете. Ало? Да? Во програма сте, повелете. Добар ден, многу поздрав од Гаот на Гемидиите, од Гаот на Рацин. Поздрав од Гаот Велес. Во 1991 година, македонскиот народ се изјасни за независна, суверена држава. Масовно се излезе, не верувавме дека најдеме на волку големи препреки и големи тешкотии. Првата препрека и најтешката беше приватизацијата. Тоа ме боли затоа што ја бев вработена во фирма текстилен комбинат Нокатекс, кој сега е по стечај. Многу добро знам како таа фирма отиде по стечај. И токму затоа се јавувам, затоа што кажа гостинот, вашиот гостин, дека тоа дека само тие непродуктивните и тие што не работеле фирми отишле по стечај. Не е точно.
токму фирмата Нокатекс работеше, имаше производство, взимате плата, не некои високи плати, но сепак нормално беше. Секој месец ги взимахме редовно. Седо моментот, кога тогашниот председател, сега покојниот Киро Григоров и премиерот, тогашниот премиер Црвенковски, дојдоа во нашата фирма да посетат. И наместо да ми кажат, да ми честитаат за тоа што работиме, му рекоа на директорот како може да приватизира фирмата кога взимаме редовно плата. Но за нивна несреќа тоа ги слушна шоферот, кој подосно во протестите кои следуваа, бидејќи не земавме плата, го кажа јавно пред генералниот директор, кој директорот секако тоа не го негираше. Ето тоа се случи, така беа приватизирани фирмите, не само нашата, него и многу други фирми. Токму во тоа е и криминалната приватизација. Не се водеше сметка дали фирмите работат, дали фирмите произведуваат. Само се гледаше што повеќе олигарсите на СДС да откупат, што е повеќе голем, што е поголем број на фирми, да се затворат. Добро. Затоа се јавив да му кажам на вашиот гостин. Што се случуваше, бидејќи лично тоа го почувствував на моја кожа. Друг слушател, добар ден, ве слушам. Другата Лилија? Ало? Повелете. Вие се јава. Ве слушам. Сакам да кажам, вчера беше денот на независноста на Македонија. Одбележан беше никако во Скопје. Тамо знаеш ти правеше некоја скара на три круши. Помина како што помина со неговите луѓе тамо што ги одбрал он. Во градот немаше никакво, освен па некој знамето што имаше, тоа беше. Сакам да кажам уште нешто кој беше, ден од референдумот за независноста на Македонија. Јас тогаш прв пат да имав право на глас и дома немавме дилеми дека треба да гласаме за независна Македонија. Не можам да доказам покуските на мојот дедо кој бил партизан во војната како младо момче. А потоа тоа што се случуваше со владата на СДС, кажа господина Туше Гошев за тие 25 заговари. Е, од тие 25 заговори, а татко ми го изгубив. И никогаш не може да му простам на тоа алкохоли Црвенко Црвенковски. За тоа што го направи. Поздрав, пријатно. Пријатно. Заев ја сгрижи, Светанка со средна школа во Советник. Во владата. Ова е Цветанка Ласкова, ама пишува и за Цветанка во собрание Иванова. До талата Џафери Мераклија на Струмичанки. Ај сега да не. Кој си купи Мерцедес од 600.000 евра? Праша ги гостите која е нивната улога во федерализацијата на Македонија. Они одамна биле и да имале некаква улога, се изгубила. Ние сме сега, ние фактори. Освен како гласач, како државјан на Македонија. Сега, на следните локални избори, комунистите пак ќе бидат емилирани од гласачите. Комунистите 11 години беа во нокдаун. Дај Боже да дојдат комунистите на власт, па да исчистат се поред. Само нема да заврши работа еден голи оток, туку ќе треба да направите цел архипелаг на голи отоци, затоа што секој втор е криминалец или мисли како да го изврши криминалот. Добро. Закон за денационализација, кој го промовира представникот на властите во власта? Која мангупарија, каква денационализација, на кого треба да му се врати имот и зошто? Затоа што бил соработник или на Србите, или на Бугарите, или криминалец од Тапија. Затоа ли? Се се проблематизира богатството кое што го стекнале тие на кои што има одземено од страна на комунистите. Ај са, тоа е веќе вечно прашање, првобитна акумулација. Не е само тоа, тоа е за прв пат уредување на собственичките права во Македонија. Затоа што ние немаме стабилен уставноправен поредок, па да имаме правен континуитет на собственост. Ние за прв пат држава сме имале 46-та година, после второто заседание на АСН. Нормативно сме ги определиле начинот на стекнување на правата на собственост. Малку музика патриотска, партизанска песна. Абре, Македонче, каде се спремаш? Борбата чека, борба за слобода. Малку да се наполнија, пред да завршим уште 10 минути имаме до крај. Во Европската Унија и успешна нација ќе бидеме. Тоа сигурно. Музика малку. Стадион. Браво, Скопје!
Makedonija ti nudi ljubovi se. Телефон 397-717. SMS контакт 142-177. Прашање до сите спинери и тролови овде на радио Милева и сите други. Знаете ли дека е во процедура нов закон за јазици, кој е само еден сегмент од тиранската платформа? Зошто не сакате да зборувате за тоа туку за ланскиот снег? А уште во стартот го кажав тоа како моја мислење и го споменав предлогот на ВМРО-ДПМНЕ. Ама ВМРО-ДПМНЕ, реков, кој беше на власт, тоа ако го направеше, можеше и ќе успее да го спроведе. Исто како што сега СДСМ
може тоа да го спроведе, ама за тој предлог не е баш расположен. И да ја подсетам, му мора да помена комисија во расправата не беше против давањето по големи права на албанците за јазикот или во доменот на користењето на јазикот, туку бараше изначување за другите на тие права, за другите малцински заедници и на крајот не гласаше против. Многу интересна работа. Сите им се одварат на албанците сега, но не се одлучувачки фактор. Кој е вашиот став околу ова, околу законот за езиците? Затоа што мене една работа ме радува, слуштав една изјава на Насред Зибери, вели вака, на крајот на денот, без разлика дали сме албанци, македонци, турци, сите зависиме од тоа и постоиме и се мериме по тоа како живееме, какви пензии имаме, како ни уредена улицата, какви ни се услугите, трговски, телеком, струја, дали има напон, дали... Тоа не бира етничка боја. И тој Зибери исто така е од тие правите ако е тоа така е... што беа. Ако е во првиот парламент. Да. Ако е тоа така едноставно, ајде на мала операција. А Мориков, зашто тогаш, дали тогаш така, а вели тогаш никој од нас не размислуваше национал романтизам. Да, ама проблемот е што е национал романтизам се уште трае или мислат политичарите дека се уште може да го злоупотребуваат. Една мала компарација. Да го употребува. Употребуваме европско знаменце, Европа. Еве при Балтичките три држави. Естонија е помала од Македонија 1:1, 1:2. Летонија или Латвија и Литванија се малку поголеми од Македонија. Присуството на руското, така наречено малцинство во Естонија, во Ести, значи најсеверната прибалтичка, е околу 36-38%. И вели дека Естонија е джин со својот развој и така, како мала економија. Зошто таму тогаш едно руско малцинство, значи руско. Не сакам да зборувам за... Да ги третират како окупатори, они не биле изгорно таму, па не, дошле. Што таму не е ставен, да речеме, рускиот јазик како второзваничен, 30%. Например, да не правиме паралела во Источна Украина, Запорожје, нели? Новоросија, што е викаме. Така, не знам колку станите Украина има интересен момент сега. Најново во Украина е следното. Значи, они сакат да ги ограничат русите, односно да ги ограничат, да ги ограничат употребата на рускиот јазик. Тоа се најнови информации. Велите дека се тоа, меѓутоа, романците имаат и они романско. Во Македонија има многу едноставно. Вели вака, значи, доаѓат во ситуација, романците кои се дел од Европската Унија, да им речат и на вас нема да ви даваме, заради тоа што они на романците со драга воја би им дале. Ама ако им дадат на нивки, треба и на русите да им дадат. И сега проблемот, а романци инсистираат, ако сакате да бидете членка на Европска Унија, морате да ги признаете правата на јазик на малцинските групи. Значи, колку се чудни тие работи, зависи од која страна гледате и како. Значи, има едно прашање меѓу народот. Зошто никој од постоечките лидери во 21 век не сака да направи попис, без оглед дали СДС или ВМРО? Значи, прашање е, кога ние ќе имаме нареден попис? Нели во секоја демократска земја на 10 до 12 години се прави? Но ако испаднат 18% албанците, овие се стекнати права. Со донесување на... Или мислите тензијата ќе се намали на притисок? Со донесувањето на тој закон, ако се донесе, процентот ќе биде ирелевантен. Да, така. Е, тогаш ќе дојдат на ред третото малцинство. Ромите во Македонија, не забравяте, ти имат најголем наталитет и Турција, тогаш и тие ќе почнат да барат и тогаш ќе имате многу собственици на нивата наречена Македонија. И како ќе се рефлектира во 2025-35, Господ знае. Да е жива и здрава Македонија, па сеја. Гоша? Јас сакам да кажам за... Спомнавте за Руската Федерација, за употреба на знамениот. Како споредба? Јас едно да ви кажам, Руската Федерација има 220 етнички заедници или националности, или како сакате. Дали во Руската Федерација сите тие национални заедници ги имаат сите права како што во Република Македонија се имаат? Значи, во демократска правна основа ние сме исчекориле понапред од нив. Што се однесува за носење на законот за употреба на јазиците, можам слободно да ви кажам, во членот 7 од Уставот на Република Македонија точно е дефинирано начинот, количината, употребата, носењето на законите за уредувањето на употребата на јазиците. После војниот судрет 2001 година, кога се подпиша Охридскиот договор, ВМРО веднаш донесе закон за јазиците.
практично го смени и уставот. Наместо членот 7 од уставот, го донесе уставниот амандман 5. И точно во тој уставен амандман е дефинирано начинот на употребата на јазиците. Тоа беше таа така наречена што превода, значи дека ВМРО, што значи крајот дека ВМРО го донесе, тој беше мнозинство во парламентот. Тој го донесе тој закон за јазиците. Е сега никој не може ниту повеќе, ниту помалку со закон да му даде на етничките малцински заедници во Република Македонија како ќе биде службената употреба на неговиот јазик. Бидејќи во Република Македонија, не заборавете, е применет системот чек баланс, тоа е кочница и рамнотежа на властите. Ако собранието донесе закон кој ги поминува, поплавува границите на уставниот амандман 5, имаме уставен суд. Тоа некако уставен исто, суд. Също беше, исто беше упоследно. И ако е също беше, тогаш не може при нефункционирање... Ти ги спомнате патениците и нивниот интегритет. Е така. Во времето која сте... Е така. Е така. Дали сте по-оптимисти? 26 години назад? Јас слободно ќе кажам дека Република Македонија ќе биде современа, модерна европска држава, во кој младите луѓе нема да бегаат од Македонија, туку ќе останат, ако Република Македонија го совлада или го излечи ефемерното заболување на политичките партии и нивното владење. Ние не се покоруваме на луѓето, ние се покоруваме на законите. Само така Република Македонија ќе воспостави вредносен систем во земјата, што ќе биде основа нашата земја да излезе од целата криза што има. Зошто после Втора светска војна Германија не е со парите кои му ги дале по маршовиот план. Туку германците ја воспоставиле, успеале германската држава да ја направат затоа што му дале шанса на креативните и способните луѓе да ја водат земјата. Тоа го препорачувам и за Македонија. Бегат тие креативните. Еден мој мал коментар. Песимистот вели прозорецот е полузатворен, а оптимистот вели прозорецот е полуотворен. Јас сум оптимист за еднината на Македонија и на Македонија ќе престојат многу полуотворени прозорци. И ајде да се видиме за 10 години и да бидеме така поубави костуми, по дотерани. Значи тоа ќе ни биде и помлади. Доказ дека помлади нема што видиме се, а осу некои научни со духот и идејата, ако не направат. Благодарам за гостувањето, благодарам на слушателите. Туше Кошев, Милан Талевски, ово беше денешното издание на емисијата Стадион. Нека ние со среќа, нека ние честит уште еднаш 8 септември, денот на независноста на Република Македонија.